Штипскиот сектор за внатрешни работи ја зголеми ефикасноста во расветлување на кривичните дела од класичниот криминал. Од извршени 62 кривични дела од непознат сторител само во минатиот месец, расветлени се 30. Бележиме зголемена ефикасност од 48% во споредба со изминатиот период ланската година, кога процентот бил 37. Потврда на статистиката дава и последниот случај на расветленото разбојништво во Штип. Пред три дена 21-годишник нападнал 61-годишна жена, удирајќи ја во пределот на главата и телото, викал гласно и ѝ барал пари. Насилно од вратот и го скинал и одзел златното ланче, по што се дал во бегство. Од ударите жената се здобила со телесни повреди. Разбојникот е фатен и приведен и одредена му е мерка притвор од 20 дена. Против него полицијата досега има поднесено 37 кривични пријави. Пред една недела полицијата го фати и штипскиот разбојник, кој на насилен и дрзок начин одзел златни ланчиња од седум возрасни жени.